Ако Грција не го ратификува, да не важи. Во последниот член го пишува. Абе, лажеш, лажеш, Заев ви ги даде тие три амандмани. За вас е битен четвртиот, да ве ослободат помирувањето. Трите се препишани од договорот. Абе, немој лажеш, лажеш. Абе, лажеш. Абе, лажеш. Абе, лажеш. Револтиран, лажеш. Ама зошто лажеш? Зошто лажеш? Амандманите ви ги препишаа, во СДС ви ги дадоа. Зошто лажеш? Прво, четвртиот ви е битен само. Кога ќе ви каже Заев помирување. Трите се лага, препишани од договорот. Зошто викаш? Зошто лажеш? Нервозен си? Зошто лажеш? Па нервозен бе, ја уништуваш државата. Како не сум нервозен? Како не? Па нервозен. Кој? Ја дневница? Како не те срам бе, гомнар еден, јас дневница. Како не те срам бе? Народен пратеник. Јас сум шпиун еден, како не те срам бе? Со колку те купија бе, шпиун еден, како не те срам бе? Јас за дневница ќе ми зборуваш. Како не те срам бе, шпиун еден, копиле едно, ја предававте државата. Како не те срам бе? Шпиун еден. Ајде. Шпиун еден, како не те срам бе? Мафтај си го знамето. Шпиун, ќе го мафтам, ти мафтај го шиптарското. Шпиун еден. Немој да викаш за руското ти. Немој да вреѓаш наши сограѓани. Немој да викаш, немој да викаш наши словенски браќа, немој да вреѓаш. Ајде. Нема, кога стана НАТО, бе. Мафтај. Мафтај, мафтај таму со педерите да ви ебат либералните вредности. Немојте, што те чека во Брисел, знаеш ли? Истополови бракови, хомосексуализам, посвојување на деца од истополови бракови. Доктор си бе, како не те срам бе? Вршиш докторство бе. И тие се луѓе. Добар ви пат. Како не те срам бе? Доктор си бе. Добар ви пат, пријатен и добро заработена дневница. Кој? Дали му дадовте, дали му дадовте извади? Извади ја. Која е дневница? Кој? Јас сум на дневница, ќе бев ја твое место во собрание. Шпиун еден. Не провоцирај. Значи, никаква дневница, никој не ми дал пари. Ама никој не ми дал пари. Баш ти мене ги кажуваш. Ама немој да, мене ме провоцираш, јас се бранев држава. И без пари денар не земам. Немој, не провоцирај за дневница, дека ја овде сум дојден за дневница. И дека сите се овие за дневница. Кажи дека си земал дневница. Ајде, Драгане, поздрав, ќе се видиме. И да повелите во Собрание на Република Македонија. А ти да ја извадиш дневницата, а твоите дневници ќе ги извадиме? Да ги извадиш, да ги извадиш. Па ти зимаш народни пари, бе, како Ево, пред новинари, бе, кажи, јас сум утре јавиш кривична пријава. Што? Дали некој ми правел притисок или ме подкупил? А јас ако сум земал дневница, ќе видиме кој ме подкупил. Ќе се Ќе видиме. Ќе се 15 години се борам во Македонија. Ти јадеш народни пари као пратеник. Како не те срам, бе? Многу брзо ќе се дознае. Како не те срам, бе? Само веј го другото знаме. Како не, веј го ти И тргни си према исток. Тамо ти е патот тебе. Према исток, а Македонија ќе биде членка на Европска унија и на НАТО. Со котелот рулја шпиунот Сашо Василевски.